Одронот камење и земја целосно го блокираа автопатот Скопје-Велеска и железничката станица Рекожин Зифов. Утринава околу 9 часот лавината камења се свлекла на коловозната лента. Во моментот немало возила на автопатот. Екипи на Македонија пат веднаш почнаа со расчистување на одронот. Ја мислам дека во рок од 2 часа ќе биде воспоставен комплетен сообраќај. Со тоа што ќе се очисти одронот и опасност од други карби што постојат да паднат ќе се отстрани и тоа. Поројните дождови и мразот се причина за одронот, велат од Македонија пат. Поситни одрони се секојдневие на овој патен правец. На стотина метри од овде пред само 4 месеци лавина од карпи целосно го парализираше сообраќајот на овој патен правец. Надлежните велат дека овој дел од автопатот не е безбеден за сообраќај. Препорачуваат внимателно да се вози на делницата Скопје-Велес. Цела делница од Катланово до Велеска што е карпа е опасна за одрон. Да се спречи на време, да се минира, да се кава треба. Додека траеше расчистувањето, автопатот беше затворен за сообраќај. Возилата се пренасочуваа преку Куманово и стариот пат кон Велес.